Драго ми е што правиме едно тест возење на обновениот железнички коридор, практичната обиколница на градот Скопје, линијата помеѓу Драчево и Илинден, со која што товарните возови се вадат надвор од градот Скопје. Со реализацијата на овој проект многу се помага во заштита на животната средина и намалување на загадувањето на градот Скопје, имајќи предвид дека товарните возови веќе нема да влегуваат во градот Скопје. Ова е проект кој што го работеше јавното претпријатие Железници инфраструктура, го заврши во максимално брз рок и сакам да честитам на директорот Ивановски, на неговиот тим. Во моментов има тест период, пошто е потребно да се направи технички прием и очекувам некаде за дваесетина дена карго возовите веќе да ја користат оваа делница, која што ќе значи многу и за заштита на животната средина и за намалување на загадувањето во Скопје од една страна, но од друга страна ќе значи и побрз карго сообраќај на коридорот 10, што ќе значи повеќе бизнис и повеќе железнички композиции на македонските пруги, што многу ќе придонесе и кон развој на бизнисот и кон развој на целокупниот транспорт. Посакувам уште многу, многу вакви добри проекти, а за многу брзо време, не подоцна од 1 септември, се гледаме и на пуштањето на градскиот воз, првата линија која што ќе оди од Зелениково преку Драчево до центарот на Скопје. Ви благодарам.